Civil Media. Колку досега имало пријави за семејно насилство и дали жените се охрабрени да пријават? Од моје сознание, еве во последнава година 2018, кај мене во канцеларија веќе има околу 50 на предмети. Што значи, кој каде што жртвата непосредно, значи преко адвокат, се пријавува семејно насилство, дали во центар, по центарот, нели, после во судска постапка, со за изрекување на мерки за превенција и заштита од семејно насилство. Меѓутоа има доста кои што не стигнале нели до адвокат непосредно, него центарот за социјални работи тој кој што ја повел постапката. Таква статистика навистина не можам да кажам, меѓутоа ги има многу и навистина ми е мило што оваа година веќе стварно почна да се препознава насилството, да се применуваат мерките и брзината на судот при одлучувањето е нешто кое што навистина е за пофалба оваа година во споредба со претходните, затоа што до сега ако можам да ги поделам предметите пред и потоа некаде од половина на оваа година каде што веќе почна и ратификацијата со примената на Истанбулската конвенција, па сите обуки и фокус групи кои што се одвиваа во текот на оваа година придонесоа до тоа да се подигне свеста и кај институциите во пред судската постапка и во рамки на судската постапка. Така. Но пред да стигне до судска постапка и пред да стигне до пријава до вас, из какви лабиринти поминуваат тие жртви на Таа болна тема која што секогаш ја зборувам, таа е предходната постапка, односно што е пред судската. Во таа насока е многу се уште специфично и тешко. Жртвата, значи, најпрво што знае каде да се јави е тоа во полиција на 192. Таму многу ретко се препознава насилството и притежно се оди кон тоа да дури ако се случи и насилство во каде што има телесна физичка пресметка, да и жртва та биде после тоа прекршачно гонета. Како што веќе имаме еден пример во случај на семено насилство со изречени времени мерки, со поднесена кривична пријава, со отпочната постапка кривична за семено насилство, стигна покана за прекршачна, нели, да се даде писмена одбрана во прекршоци, затоа што учествувала во тепачка, односно во нарушување на јавен ред и мир. И тоа е навистина страшна ситуација, затоа што жртвата не само што се соочила со семено насилство, со насилство, не мора да е семено, домашно или родово базирано, се соочила со насилство, значи поминала низ лавиринтите во полиција, била во центарот не ја прифатил како жртва на семено насилство, затоа што постои специфичност во таа релација партнерска во таа конкретна ситуација. Па стигнуваме во суд каде што нели се изречени мерките со долга трајна макотрпна постапка за на крај по добивање нели на решение правосилно и извршно со изречени мерки каде што жртвата конечно може да се чувствува малку посигурно, побезбедно дека сторителот нема да повторно да го стори на семејното насилство, стигнува до покана каде што повторно одново се случува да ја раскаже целата приказна пред други органи во кои што треба да укаже дека е жртва, дека е има веќе добиено решение, дека треба да е заштитена, а не напротив да не биде казната од 200 евра за нарушување на јавен ред и мир. Така да. Дали има доволно центри каде што може да се згрижат тие жртви, затоа што е како што кажавте дека има случај каде што жртвата ќе пријави во полиција насилство, полицијата ќе пријави, но повторно жртвата мора да се врати дома. Дали има доволно центри каде што тие жени кои што се психофизички малтретирани имаат простор каде да отидат и да се згрижат и дали има доволно капацитет? Ние збориме само за Скопје, збориме и за по-рудалните места. Сигурно што тоа го кажувам дека Скопје не е Македонија. За Скопје е најлесен проблем затоа што веќе имаме центри, имаме каде може да жртвата да се обрати, да и се даде соодветна заштита, помош во 24 часа, 48, па и месец дена, или онолку колку што е потребно во шелтер центрите. Меѓутоа проблематично е во другите градови.
во овој период, нели 16-та дена активизам за семеното наследство, значи се одржуваат доста трибини на оваа тема, каде што се поттикнуваа сите општини во сите градови да почнат да ги отвараат центрите за да може нели жртвите да бидат згрижувани. Така да во Македонија единствена Скопје каде што е најобезбедено во дел на центри, во другите градови речиси и да нема. Руралните средини да не ги ни спомнувам, значи таму не само што нема центри, нема ни невладини, ниту пак ни било каде каде што жртвата може да се обрати за помош. Сам не ни знае дека е жртва, па после тоа да се обрати. Таму нема ни информација, основна информација дека има семено наследство се случува и дека треба жртвата да побара помош, а камо ли па да стигнеме до помош. Така што тоа е голем проблем кој што се надевам дека сега со ратификацијата на Истанбулската конвенција и нејзината примена ќе се зголеми бројот на центрите, ќе се поттикнат сите градови, сите општини и да финансираат од рамки на општините, значи да се издвои од буџетот за да се формираат центри, да се формираат нови институции кои што не мора да бидат државни, нели се тоа може да биде во соработка со невладени организации, се со цел за помош на сите жртви. Соглед на тоа дека спомнавте дека Истанбулската конвенција е во тек, што очекувате за следната 2019? Па и не многу искрена да бидам, затоа што имаме 5 години за реализација, односно за имплементација на Истанбулската конвенција. Акцијскиот план е одличен, меѓутоа е доста обемен, кој што треба да се преземат големи чекори за да дојдеме до директна примена, односно до примена на Истанбулската конвенција. Да кажам дека ништо не очекувам би било жалосно на вистина, меѓутоа сметам дека треба да се повеќе сите институции кои што работат на оваа тематика, значи да бидат во континуирана обука. Ова мислам дека не знам колку пати го кажувам веќе изминатиот период, дека на вистина е потребна обука, како на Министерството за внатрешни работи, затоа што тие се првата борбена линија каде што жртвата се обраќа, па потоа и во сите вработени лица во центрите за социјални работи. Затоа што не секој овие предмети може да ги работи, односно не може секој да ја има да го создаде чувството на емпатија кога се обраќа жртвата. Не дека не знам што треба да се направи, меѓутоа на вистина таа жртва во дадениот момент и треба помош и таа обука е примарна според мене, каде што сите треба да поминат и тоа да биде во континуирано, да биде постојано со сите можни видови на наследство, затоа што не е само семено наследство, не е само телесна повреда. Психичкото наследство дури се уште не се препознава во Министерството за внатрешни работи. И на вистина имаме проблем затоа што не ни знаат што значи психичко наследство, па за да може после тоа да ја упати жртвата да се обрати на други институции каде што може да и се помогне. Така да очекувам да биде прво обуката да биде една примарна работа која што ќе се случи, каде што ќе се подигне свет нивото на свеста кај сите, па потоа постепено да се отпочне со поголема заштита и помош на жртвите, со отварање на центри, со формирање на повеќе невладени организации, со конечно буџетирање од страна на буџетот на општините према невладините за тие центри, за таа помош која што им е значена на жртвите, па да стигнеме до можеби половичен резултат при примена на конвенцијата. Далеко сме од целосна примена, меѓутоа ќе сметам дека во наредните години ќе биде секако што треба. Цивил медија